Српската заедница во Македонија викендов одбележува 100 години од пробивање на Солунскиот фронт. Прва на агендата во Битола беше вчерашната конференција на Националниот совет на Србите, која ја отвори почесниот конзул Силјан Мицевски. Тој подсети за силните врски помеѓу Македонија и Србија низ вековите па до денес, а во изјава за медиумите потенцираше дека заострувањето на билатералните односи изминатиот период не ја нарушило довербата помеѓу заедниците на двете земји во Македонија. Да престанат спекулации, бидејќи доста непријатности кај нас и во политиката, баш спекулациите кои се шират меѓу народот, дезинформациите, донесуваат за некакви заладувања меѓу односите. Меѓутоа, за среќа, меѓу жителите, србите во Македонија и македонците, то не се осеќа. Тука тие се лојални граѓани на Македонија. На конференцијата се обрати и пратеникот Иван Стојлковиќ, кој пак упати малку поинаква порака. Во земјава има повеќе мртви српски глави отколку живи Срби, но тие се поживи и од живите, речете одговорницата, а подоцна не сакаше да објасни дали со тоа индиректно ја обвинува српската заедница за пасивност по последните дипломатски скандали. Пораката била јасна, вели тој. Пораката беше сосема пријателска, добронамерна и условно кажано една порака да не се заборава и допреносот на српскиот народ во формирањето на првата слободна македонска држава. Следниот период факт е дека билатералните односи меѓу двете земји се можеби променети или заладени, ако можеме да речеме, па дури со сериозни индици за вмешување на српски структури во домашните... Исто и македонски структури во српските внатрешни работи, затоа што имавте и публикување на Српската амбасада од Република Македонија. Како одговор на одредени активности на нашата страна во однос со Србија, така да не знам што сакате да ме прашате. Покрај овие речи си незабележително беше обраќањето на битолската градоначалничка Наташа Петровска, која периодов е мета на критики поради неисполнетите очекувања на битолчани. Според неа, медиумите и јавноста не заслужуваат одговори на овие прашања за време на вакви настани. Овој момент за кој што сега зборуваме е толку значаен за нашиот град и толку свечен, така да не би сакала да го обтоварувам со такви теми. Околу тоа дали имаме некои спекулации или не, сепак поради сериозноста на овој момент не би сакала да одговорам, особено не на спекулации. Јавноста во Битола може да цени кое е моето работење. Различни се размислувањата и тоа е најдемократско право, меѓутоа времето ќе покаже на крајот дали сум останала како градоначалник на овој град доследна на она што сум го ветила. Инаку одбележувањето на 100 години од пробивањето на Солунскиот фронт продолжи денеска со комеморација на српските гробишта во чест на загинатите војници во Првата светска војна. Утре активностите продолжуваат на врвот на кај Макчалан.